Што да се каже после ваква победа? Добро, не знам, не могу да кажам многу, мислим да е денес екипа била топ, била супер, значи изиграли одлична утакмица и во напад и во одбрана и трчели смо многу и напред и назад, иначе мислим да ово 10 голови разлика е велики успех за нас и, ама сад морамо да играат осмица финали, ово е сад најбитно, значи знамо дека ако изгубимо утре, заутре, значи све биде исто, значи сега морамо да одморимо и да се спремамо до Евро. Колку си задоволен од групата Б до сега? Како одигравте? Ма, ми смо, мислим да во најдобар момент за сега, за најтешки и најбитни утакмици. Значи, во сабота имамо една пријателска утакмица со Бразил во осмица финали и морамо да се спремиме добро да победимо. Следува Бразил. Познаваш некои играчи, вашиот селектор беше селектор на Бразил, колку тоа помага? Ма да, мислим да е тоа помогне, мислим дека он знае подобро од нас како они играат, како они мислат и сега морамо да одморимо и да се спремамо добро, да он нам покаже, да нам каже што мисли за оваа утакмица, како морамо да бранимо, како морамо да нападимо и тоа е, мислим да биде најбитно за утакмица во сабота. Познаваш пикерот на Бразил? А, го порачувам да е среќно, да изигра добра утакмица, ама да изгуби.